Езоп за деца. Мравката и гулабот. Поучна басна. Еден гулаб виде како мравка паѓа во поток. Мравката се мачеше да исплива, да излезе од водата и да стигне до брегот. Но напорите и беа залудни. Од жал, гулабот зеде едно ливче и го пушти по потокот. Мравката се фати за него како давеник, како морнар за парче дрво сред морето и полека безбедно исплива до брегот. Набрегу потоа, мравката виде човек кој со камен цели кон гулабот. Но пред да успее да го фрли каменот, мравката го искаса на петицата, а болката го натера човекот да ја промаши целта. Гулабот, изненаден и благодарен, полета на сигурно и меѓу гранките на тоа далечно дрво, размисли и свати дека љубезноста, вака или онака, никогаш не е залудна.